По темелните визуелни и технички освежувања минатата есен, Тигуан сега е засилен со адекватни зафати и во долгата верзија. Впечатлив изглед, дигитален кокпит, нови технологии и спецификација на опременост се атрибутите кои ја красат верзијата All Space. Со продолжување на должината за 22 милиметри, добиен е внатрешен простор, каде се овозможува место за трет ред седишта, погоден за семејни луѓе со активен животен стил. Токму поради тоа редизајнираниот изглед нуди мали, но значајни визуелни освежувања, како што е осветлената решетка на ладилникот околу знакот и опционалните IQ Light LED светла. Volkswagen ја редизајнираше и оптимизираше матрицата на опремата за Tiguan Allspace во три верзии. Основен пакет е наречен Life, следи Elegance, во кого има бројни хромирани елементи во интериерот и на каросеријата, поставена на тркала од 19 инчи. Најпосекувана несомнено ќе биде R-Line, украсена во дух на спортски автомобил, каде доминира дигиталната инструмент табла, мултифункционален спортски кожен управувач со контроли на допир и карбонски цитати во внатрешноста и седиштата со функција за масажа. Сите функции за климатизација, греење и вентилација на стандардната тризонска автоматска климатизација се контролираат преку нов дигитален модул во централната конзола. Багажниот простор има капацитет од 760 литри со можност на зголемување до 1920 литри со соборување на задните седишта. Изведбата наменета за седум патници има помал капацитет од разбирлива причина. Tiguan Allspace го задвижуваат три TSI и два TDI мотори, кои може да се впарат со седумстепен менувач со двојна спојка, како и опционалниот 4Motion погон на сите тркала. Помош за патување, кој сега се користи и во Tiguan Allspace, овозможува делумно автоматско возење. Во зависност од видот на менувачот, системот може да управува со сопирање и забрзување во опсег на брзина од 0 километри на час со DSG или од 30 километри на час со рачен менувач, па се до 210 километри на час. Продажбата на ревидираниот Tiguan Allspace ќе започне за неколку недели, но производителот сѐ уште ги нема дадено цените.